кажа кај камерата. Директно почитувам. Почитувани новинари, почитувани граѓани на град Прилеп, почитувани граѓани на Република Македонија. Јас сум Киро Стојановски од Прилеп, сопственик на пабо во градското централно подрачје, на ударно место, рекреативен кафич, угледен и елитен. Даен ми е пред 3 години кафичот на лицето Бисерко Тртлјат да го работи. Човекот си работи, на време си плаќаше струја, вода, нормално се. Пред година и нешто, на сандем нова година, а претходното му пуштија некои луѓе структури од Прилеп, полициско-политички, да го натепаат. И кога ги пријави в полиција, па после исто тие политички и полициски структури го убедуваа да ја смени изјавата. Кога ја смени изјавата, човекот од страв, не знам од што ја смени изјавата. Потоа, на сандем нова година, му потплатија некој, како да кажам, олош, некој деликвент, да му го запали објектот. Штета му направи од 150.000 евра на Бисерко Тртлјат. Лицето беше притворено, што го запали објектот. По име Никола Трајковски Коколе, викан, кратко време беше во Прилеп за таква огромна штета што се направи во град Прилеп, што можеше да изгори цела стара чаршија што е со закон заштитена. Под културата, благодарение на брзата интервенција на пожарната екипа, го изгаснаа брзо објектот, али штетата беше преку 150.000 евра. Судска развршница уште нема. Палачот што го запали објектот Никола Трајковски Коколе се шета низ градот и сега последно пред 2 дена што се деси без судски налог, без извршно решение, без ништо. Во 8 часот наутро му го собраја циој инвентар за 45.000 денари наводно што дужел од ланска година. Јас бев приватно во Охрид со мојата сопруга, кога ми се јави едно дечко што работи во кафичот, дека после да ги крева столиците, јас му се јавив на Благоја Димовски, вработен како раководител во локалната самоуправа, работи на комуналната инспекција, инспектор. И јас реков, не сум во градот во Охрид, сум, ако дужи пари, јас ко ќе дојдам, ќе му позајмам пари да го плати дуго и што треба сето ќе се реши како нормално на демократски начин. Тој рече, не можам јас тоа да го направам, имам наредба од повисока инстанца и ги викнале тракторите, е крена цела бавча. Потоа му се јавив на пратеникот Хари Локвенец, што многу го почитувам и го ценам. Дали нешто може да ми помогне? Тој рече, јас немам никаква моќ да ти помогнам, извини Кире, и тоа е тоа. И сега јас сумњам дека, и не сумњам, него сум сигурен, пошто денеска ми се јави лице од полиција, се представи по име и презиме, ми го бараше објектот под кирија, да го земел наводно. Јас му кажав, извини пријател, али јас појче објектот не го давам на физичко лице под кирија, затоа што полициски и политички структури инструкции, сопки, сплетки, интриги со се и се што се занимаваат, само да остаат 10 луѓе што работеа како персонал, млади деца, ги избркаја на улица да бида или под заводот за вработување или да замина во Германија. Друго чајре нема. Мислиш дека има политичка позадина сето? Сигурен сум 1.000% дека има политичка и полициска позадина, може не директно за мене, ама индиректно јас сум и јас оштетен. Затоа што јас од тоа екзистирам, немам друга екзистенција. Јас сум даночен обврзник на Република Македонија, редовно си плаќам даноци, придонеси, сите обврски спрема државата. Зошто ова го прави, јас не знам. Јас мислам дека најпојче го прави затоа што кафичо е на ударно место, сака да прапари, ако му дошло, ако се чекаја 12 години да дојде на власт и да продава соки и кафе и да печалат од тоа е друга работа. Овој господинот тука е министер за транспорт и врски. Има 4 објекти во градот. Овде брза помош да падни човек, сега гледате дека не може да помини овде, да му се снеарни, на човек нема да го крена. Значи го окупираат цел град, за нив живот има, за обичниот човек буквално нема живот. Здраво. И тоа е тоа. Јас мислам дека денеска ова беше капак и ми праќа појче луѓе да се јавува на телефон
Јас немам истакнато на објектот дека го давам под кирија. Не го давам.